Подарок куќа за младите како државен проект би можело да ги оживее напуштените села, смета професор Илија Каров. Тоа го разговаравме и со деканката, да се залагаме и понатаму, да владата ги откупи тие празни куќи, да ги додели на младите брачни парови, со одреден надоместок, да учествуваат и тие во реновирање на овие стари куќи, се со цел да си имат место на живеење, да се задржат, да се вратат во своите родни места. Овој предлог е по примерот од Србија и досега таму покажа одлични резултати. Тука е вклучена и Српската академија на науки и уметности, па и ние како Земјоделски факултет ќе иницираме една ваква идеја и залагање и до владата и до Македонската академија на науки и уметности да се пристапи кон изработка еден проект кој ќе биде издржан, добро осмислен. Дали оваа идеја е применлива кај нас и што за неа мислат оние кои живеат на село? Не верувам. Тешка работа. Кој да се врнем? Нема шанса. Во источниот регион, селидбата од селата е масовен процес веќе 50 години, но искра надеж дават некои примери. Има доста луѓе што купуваат места овде. Тоа се работи за следното: младите овде ретко го напуштаат селото. Има еден-двајца во странство. Во странство не се иселени, ама претежно се овде и работат. Во Македонија вкупно има 1984 села, од кои 96 се напуштени. 96 села кои што процесот, значи, на раселување и тотално, значи, е од 903 до 912 година, тој период. Имаме уште 65 села кои што се, иако во катастарот на Република Македонија се уште се водат како села, тие се припоени кон градовите.